Имаше и такви што говореа за федерации, за химни на Југославија, тогаш кога на секому му беше јасно дека таа држава се распаѓа. Знаеш кој како гласал на референдумот, на пример, твојата најпочитувана професорка, твојата политичка муза, госпожата од Охрид, Гордана Силјановска Давкова, да видиме што кажала во врска со независноста на Македонија и зошто ти сега пробуваш нејзините тези да ги анулираш. Јас мислам дека никој во Југославија до сега не се изјаснил дека сака да си оди од неа, бидејќи Југославија ниту настанала со комунистичкиот режим, ниту пак ќе ја снема од картата со него. Поред тоа се надевам дека нема место едноумието да добиеме безумие. Еј, Ај, утепали се, бато. Еј, со еден траурен тон во твојот глас, додека простум стоиш на бината, исправен пред вечноста и исполнувањето на македонскиот сон, со твоите комуњарски кадри кои што сѐ уште во себе го носат југословенскиот сентимент. И тогаш, кога требале тие да бидат за осамостојување и независност на државата, тие биле против. Ама денес ти си успеал да го смениш нивното мислење и да ги направиш претседатели на држава. Браво, Мицкоски.